Со свечена седница и коктел, Општина Карбинци од утринава официјално го започна прославувањето на празникот Вознесение Христово Спасовден. Општината слави два празника, патронот Спасовден, како и 29 години од своето постоење. Но вистинскиот ритам на прославата се вклучува вечерва. Како што рече градоначалникот Паунов, од 19 часот и 30 минути, стадионот во Карбинци станува центар на музиката и забавата. Настапуваат три големи имиња: Диези Бенд, Јордан Митев и српскиот Амадеус Бенд. Очекувањата се добра забава, висока енергија и атмосфера за паметење. Започнува денешната програма уште наутро, еве во 10 часот започнува свечената седница која што ќе се одржи на Советот на општина Карбинци. Ќе го честитаме, еве, празникот, ќе имаме присутни гости од општината, општественици и луѓе кои што се значајни и биле значајни и во минатото за развојот на нашата општина. Потоа она што ќе следи е во текот на вечерните часови, оној најавен концерт кој што ќе започне во 19:30 часот на локација на стадионот во Карбинци и потоа до полноќ ќе имаме можност да го проследиме во неколку различни верзии, односно ќе имаме можност да проследиме три концерти на изведувачите Диези Бенд на почетокот, потоа Јордан Митев и на крај гостите од Србија, тоа се Амадеус Бенд, ќе имаат можност да ја развеселат, односно публиката да биде, да ужива во звуците на музиката од сите тројца изведувачи. Градоначалникот Паунов топло ги покани сите заинтересирани и, како што рече, општината Карбинци вечерва ќе биде центар на истокот. Така да еве уште една покана до сите кои што можат да не посетат. Карбинци денес и вечерва ќе биде центарот на истокот, каде што ќе има многу интересни случувања. Општината е единствениот покровител и организатор на овие настани. Се работи за два настани, кои што се денес е едниот во Карбинци музички концерт, вториот ќе биде на 8 јуни по повод празникот Света Тројца на селото Таринци. Истиот ќе е вклучен во овој буџет, а буџетот изнесува 1 милион и 600 илјади денари, со вклучително техничките подготовки, но и изведувачите кои што се во рамките на истата понуда. Инаку, општина Карбинци празникот го слави долги години. Секоја година општината приредува богата програма за посетителите и за жителите. Како што соопштуваат оттаму, вечерва се очекуваат околу 5000 посетители.